Рок од три недели им стои на располагање на граѓаните за да направат увид дали се запишани во избирачкиот список за претстојните претседателски избори. Според роковникот на активности што го објави Државната изборна комисија, периодот во кој може да се направи проверката започнува на 23 февруари и ќе трае до 14 март. Увидот е неопходен за гласачите да се уверат дека без проблеми ќе можат да го остварат своето избирачко право. Како и во изминатите изборни циклуси, увидот може да се направи во подрачните одделенија и канцеларии на Државната изборна комисија, како и по електронски пат на интернет страницата на Државната изборна комисија. Доколку не се пронајдат во списокот, потребно е граѓаните во истиот период што е определен за увид да поднесат барање за впишување на нивните податоци. Избирачкиот список се става на јавен увид со состојба на податоци на граѓаните, и тоа за граѓани со наполнети 18 години живот со важечка лична карта или пасош на денот на изборите, 21 април. Потоа за починати лица, 30 дена пред денот на распишувањето на изборите, односно 8 јануари, како и други податоци од избирачкиот список на денот на распишувањето на изборите, 21 април. Списокот на адреси на подрачните одделенија и канцеларии на Државната изборна комисија, како и други подетални информации, можат да се најдат на официјалната веб страница на Државната изборна комисија.